Од вчера наутро никаде ја нема 16-годишната Наташа Николова од Кочанско Оризари. Наташа од дома излегла, а најблиските за неја сериозно се загрижиле, откако дома не се вратила до синоќа, а во меѓувреме не одговарала на телефонските повици. Вчера беше роден ден. Да, предходниот ден беме, пазаруваме торта, сите работи, се спремаваме за прославата. Сабајето искучи навидум да враќа книги и на нас пато ни е тука. А она е канала по вајпат, тука комшиката. Ја е забележила по вајпат и поздравила се со комшиката и речела ќе одам да враќам книгите. И толку, и горе друга комшика ја забележила, ама со неја не ја контактирала, дека искучила горе, а горе пато се дели на три правца, се по кој пат ја крнала, толку. Абе, цело село е бар. Цело село е бар. Усите можни правци. Усите можни правци. И на Фейсбук е пуштена споделување, има многу, па и група, и секој што е прочитал го е, споделил го е. Сега за сега се молат сите граѓани кои може да ја стретнат или лоцираат, да може да се јават на било кој број или во салото МВР. Во меѓувреме, отсутството на Наташа е пријавено и во полиција, која ја прогласи за исчезната и по неја интензивно се трага. На 10 јуни, во 23 часот и 30 минути во полициската станица Кочани, ЈН на возраст од 53 години, од населба Оризари Кочанско, пријавил дека од домот се оддалечила неговата ќерка НН, 16 годишна, се преземаат мерки за пронаоѓање на лицето. Информираат од секторот за внатрешни работи. Паралелно, на социјалните мрежи сите што ја знаат исчезнатата прават заеднички консултации каде таа би можела да биде. Исчезната е Наташа Николова од Оризари, Кочани. Полицијата ја бара последен пат излезена од дома во 8 часот наутро. Ке ве молам, ако некој ја видел или знае нешто, да се јави во полицијата. Се надеваме дека е жива и здрава. Пишуваат незини блиски на Фейсбук. Едно од основните прашања во оваа приказна е која е причината поради која Наташа го напуштила семејството и домот. Не е захтевна била за нешто да сака да биде во оно. Највеќе може да речам, сега завршува школската година, ја секој ден Наташа учи за тебе во оно. Како семејство, како секое семејство, некојаш Наташа направи го тоа, она не го е направила, може да ја е противоречила, да речела Наташа зашо тоа не го направи, или така, а инако така некоја поголема кавга да ја имало, не. Без оглед на ова, Наташа интензивно сега ја бараат сите што ја знаат и што не ја знаат, и надешта е дека таа ќе биде пронајдена што побругу и во добра здравствена состојба. Идентично на овој случај, момче од Кавадаречко, пријавено за исчезното, пред само два дена беше пронајдено во Берово.